Денеска сме во посета на административниот објект преку кој што Министерството за финансии и Владата на Република Македонија настојуваат да промовираат еден нов концепт за граѓаните, во кој што повеќе државни институции даваат услуги на граѓаните, што предизвикува заштеда на време и ја зголемува ефикасноста на сите оние кои што работат во овој сегмент. Во административниот објект се сместени покрај Министерството за финансии, Управата за јавни приходи, понатаму Катастар, Управата за имотно-правни односи и Управата за матична евиденција, со што се остваруваат како подобри услови за вработените од една страна, се обезбедуваат и поефикасни услуги за граѓаните во Струмица и во околината на Струмица. Добрите резултати на Управата за јавни приходи се должат на вработените во Управата за јавни приходи и секако во најголем дел на даночните обврзници, како правни лица, така и физички лица, во интерес на подобра услуга, побрзо обслужување на нивните потреби. Во новиот објект, кој што ќе се користи од страна на четирите институции, Управата за јавни приходи ќе биде поблиску до граѓаните, а со тоа и ќе ги подобри услугите кои што ги дава до граѓаните.